Здружението на Срби и Македонци, Културно-уметничко друштво „Бранко Чајка“ од Тетово, оваа година одбележува еден голем значаен јубилеј, 30 години од своето постоење. По тој повод, меѓу другите активности, оваа година ќе спроведеме и една хуманитарна акција, која Здружението повеќе години ја нема одржано, инаку ова било пракса во минатото, меѓутоа, еве, по подолго време, оваа година, повторно ќе направиме една таква хуманитарна акција. Станува збор за една донација, која се состои од душеци. Ни се обраќаа повеќе членови од Здружението, знаете сега каква е оваа состојба, луѓето имаат потреба, од секаков вид потреба, и ние се обративме до фирмата Емтел, која ни донираше душеци, ни донираше вкупно 55 дупли душеци, бебешки душеци и неколку јастуци. Со тоа сакам да упатам и благодарност до фирмата Емтел, како и до Тетекс, која ни овозможи, еве, оваа донација привремено да ја сместиме тука и понатака да ја делиме на членовите.